Во последните 24 часа се направени 830 тестирања, регистрирани се 75 нови случаи на ковид-19. Во Скопје 32, Куманово четири, Штип пет, Тетово седум, Кавадарци и Гостивар по осум, Струмица и Кочани еден, Пробиштип и Македонски Брод два, Виница, Свети Николе, Неготино по еден и Кичево со два нови случаи на коронавирусот. Починати се петмина: пациент од Скопје, двајца пациенти од Куманово, еден од Гостивар и еден од Охрид. Денеска Институтот за јавно здравје регистрира 136 оздравени пациенти. Досега во земјата се направени вкупно 106.877 тестирања на ковид-19. Денеска нема тестирања во рамките на скринингот. Вкупната бројка на ковид дијагностицирани во нашата земја од почетокот на епидемијата изнесува 11.202. Бројката на оздравени пациенти е 7108, на починати 505, а во моментов бројот на активни случаи во земјата изнесува 3589.